Берзата ја огледало на македонската приватизација и акционерството, како се создаваа финансиските диверзии врз наглиот пораст на акциите. Постои тој страф од разводнување на собственичките структури, значи оние кои ги стекнаа своите капитали при приватизацијата. Како се врши непријателско преземање на компаниите, под притисок на властите и со шпекулативен црн капитал. Имаше лош импакт на динамиката на тргувањето, затоа што сите знаеме една од главните причини за купување на акција е токму добивање на дивиденда. Бугарија меѓу заминувањето на Борисов и партиите на статус кво, што не се одлепи од скутот на Москва. Како до нова влада, со или без младешта околу ТВ шоумено Трифунов. Едно е сигурно дека се влегува во еден период на една политичка нестабилност. Соработката со Бугарија била и сега делумно ја има, ми е криво што ја спласнуваме и не смееме никако да ја згасне. Нашиот стоп на пишаната реч и говор е македонскиот јазик. Плаже беше джин. Тоа беше еден голем дух и ние да имаме повеќе блажевци. Не знам кај ќе ни биде крајот. Реформирано или деформирано македонско медиумско огледало? Медиумите не можат да се ослонат на приходите од пазарот. Гледате ново издание на Трилинг. Добро вечер. Завршија изборите во Бугарија. Следуваат на крајот на овој месец избори и во Албанија. Гласачите кај источниот сосед ги поразија силите на статус кво политиката. Групацијата предводена од ГЕРБ и оние политики кои досега ги водеше Бојко Борисов очигледно не добија на подршка. Пирова победа на досегашниот побратим на Заев, Бојко Борисов. Сепак шансите Бојко Борисов да формира влада се многу тешки. Дали на Софија следува нова политичка криза или пак ќе успее новиот така наречен политички и телевизиски шоумен Слави Трифунов да обезбеди парламентарно мнозинство и да ја формира новата влада во Софија? Какви се комбинаторики се играат и се во игра во Софија? Го прашува мојот постар колега и собственик на влијателната бугарска новинска агенција БГНС, Љупчо Нешков. Господине Нешков, што покажуваат најновите случувања на политичката сцена во Софија? Бојко Борисов најави дека е подготвен да даде подршка на Слави Трифунов при формирањето на новата бугарска влада. Од друга страна, социјалистите категорични дека не сакаат да влезат во влада која би ја формирал евентуално повторно Бојко Борисов. Дали завршува ерата на досегашниот премиер Бојко Борисов, за кого вела дека во изминатиот период направил дармар на политичката сцена? Резултатите од изборите потврдија неколку работи и имаше и неколку изненади. Потврдата е дека ГЕРБ останува прва политичка партија во Бугарија и со доста голема разлика од второто и од третото место, меѓу 8 и 10%. Големите изненади се неколку. Прво, бројот на гласачите, се очекуваше бројот да биде околу 40 или под 40, а тој достигна многу повеќе. Второто е големата изненада, не партијата на Слави Трифунов, а катастрофаната на левицата, на опозицијата, на Българската социалистичка партија. И третата изненада, се разбира, е партијата на Слави Трифунов, на шоуменот. Тоа се изненадите и потврдувањето од тези избори. Што ќе се случи од тука натака, ќе видиме во близките денови. Но едно е сигурно дека се влегува во еден период на една политичка нестабилност и прашањето дали ќе биде составена нова влада или пак ќе имаме влада за неколку месеца, ќе видиме многу, многу брзо. Но по се изгледа дека изборите, повторните избори во Бугарија се најверојатни во близките месеци. Македонската јавност, особено шефот на македонската дипломатија Бујар Османи, најави дека веднаш по завршувањето на изборите ќе се интензивираат контактите Скопје Софија околу надминување на спорните и деликатни прашања меѓу двете соседни земји. Колку во ваква консталација на политичката зовриена сцена во Бугарија може да се наметне прашањето околу разрешување на спорните точки меѓу двете соседни земји? Јас секогаш сум се чудел зошто во Македонија сметаат дека односите меѓу Софија и Скопје зависат од некакви избори.
прво зависева од изборите во Македонија, па се запри работата и на комисијата и воопшто секакви консултации и преговори меѓу двете држави. И договорот не се исполнува што беше подпишан 2017 година. Сега се чекава изборите во Българија. И сега во ситуација во која што може би нема да има влада, Македонија што ќе чека нови избори или пак председателски избори или јас не знам што друго. Мислам дека Македонија загуби две златни години во кои можеше да реши многу прашања и да отвори една голема, голема перспектива за своите граѓани. Но така е, секогаш кога имате работа со неискрени патриоти, вие губите многу. Гледам дека и во последно време продолжува да се коментираат прашања во Македонија кои воопшто не се актуални за односите меѓу Софија и Скопје. Што имам во предвид? Имам во предвид тврденијата на македонските патриоти дека не го даваат јазикот, идентитетот, нацијата. Ма никој не се интересира во Софија ниту за вашиот идентитет, ниту за вашиот јазик. Бугарија тоа што сака е да се исполни договорот од 2017 година. Ме зачудува и нешто друго, што после катастрофата што се случи крајот на декември 2020 година со таа политика на некои фактори во Скопје да се рачуна на некаков притисок од надвор, на Германија, продолжува и во овој период. И како пример ќе посочам тоа што стана со скандалните публикации во ИФИМЕС во Словенија, каде што Бугарија беше посочена заедно со Германија како некакви на фашистски, нацистски држави, фенови на Меркел и Борисов на Третиот Рајх. Со такви работи нема да стигнете многу далеко и мислам дека и 100 избори да поминат, перспективата за Македонија ќе биде близка до нулата. Видете, сега се рачуна дека е возможно да има една промена во позицијата на Бугарија ако дојдат новите сили. Новите сили се околу председателот Румен Радев. Јас можам да ви кажам дека тоа е една голема илузија и нова лага за македонските граѓани. Јас лично само пред неколку дена бев на средба кај бугарскиот председател Румен Радев точно за тоа прашање. И неколку сати продолжи средбата за односите меѓу Скопје и Софија, меѓу Българија и Македонија. И можам да ви кажам дека во Скопје сите тие патриоти многу, многу ќе жалат не само за Борисов, но и за Захариева и за Каракачанов. Ви благодарам, тоа беше Љупчо Нешков, долгогодишен новинар, собственик и главен и одговорен уредник на новинската агенција БГН, со кого формиравме и создадовме една неформална соработка помеѓу политичко-обштествениот магазин Трилинг и новинската агенција БГНС. А ние продолжуваме понатаму. Неделава почина Ѓорги Коритаров, еден од највлијателните и искусни бугарски новинари, сестран човек, образован универзитетски професор. Човек кој беше многу добро упатен во конфликтноста помеѓу Бугарија и Северна Македонија. На моменти неговите ставови не беа добро примени во домашната јавност. По интервјуто кое со него го правев во ноември минатата година, следува серија на интервјуа, дадени од негова страна за македонските медиуми. Еве сегмент од разговорот со почитуваниот Ѓорги Коритаров, кој за кратко време ја изгуби битката со COVID-19. Макар и да не е добре да се говори в условно наклонение и в минало време за допуснати грешки, не мога да не отбележа, че за мен основният проблем е, че подхода към темата Македония и разширяване на Европейския съюз към Западните Балкани не беше построен върху солидна аналитична основа от гледна точка на разширяване и укрепване на евроатлантическата сигурност. Това означава, че подходът трябваше да бъде построен върху идеята за укрепване на държавните идентичности и суверенитети, в случая върху укрепване на държавната идентичност и суверенитет на Република Северна Македония, тъй като единствено суверенна и стабилна
държава в нейните, в нейните пълноценни сегменти може да бъде равноправен и солиден партньор в идеята за укрепване на регионалната сигурност на основите на евроатлантизма. Тези обвързаности преминават през една мъглявина от митологеми, свързани с история и с някакви въображаеми светове, които са построени върху историческите комплекси за непостигнати победи някъде далеч назад в миналото. До когато ние се опираме и се въртим в заключената рамка на исторически митологии, ние ще бъдем обречени на провали. Христо Петревски е дипломиран економист, поранешен новинар, писател и за възрастни, и за деца. Важи за еден од најнаградуваните писатели. Неодамна ја доби и меѓународната награда Иво Андрич, по Нобеловецот Иво Андрич. Добре ден за господинот Петревски. Добре ве најдов. Господин Петревски, дали може би вие мечтаете еден ден да бидете Нобеловец? Искрено не. Мислам дека сите писатели најверојатно тргнуваат од таа премиса дека се најдобри, дека се единствени и слично во светот. Значи, таа нарцисоидност, таа суета ја има кај сите уметници. Но мислам дека сепак и писателите, и музичарите, и ликовните творци, и уметниците треба да бидат пореални. Јас сум еден од тие, значи се обидувам да бидам и попрагматичен и пореалист. И никогаш не сум ни помислил дека ќе добијам Нобеловата награда, иако се трудам секогаш да бидам колку што можам подобар во пишувањето, во размислувањето. Фактички водам еден надпревар со себе си. Или, како што веќе пред мене го има тоа речено и други, се трудам да не бидам добар на истиот начин на кој што предходно сум бил условно во наводници добар. Не ми се чини дека животот ни е како една своевидна реприза. Постојано ни се вртиме во некаков магепсан круг. Јас размислувам слично како и вас и свесен сум дека во животот нема репризи, никогаш овој миг нема да го повториме ни јас, ни вие, и дека многу нешта не може да се повторат. Дури некои грандиозни проекти не значи дека ќе се создадат, ќе се случат во новото време. Напротив, новото време не е секогаш по-добро од предходното. Не значи дека 21-иот век ќе биде по-добар од 20-тиот. Не само пирамидите, многу други откритија за кои што ние денес се чудиме, се неповторливи, уникатни се. Но, се согласувам со вас, дека некои нешта се повторуваат. Тие се некои циклични промени. Например, математички дури пресметано, се знае дека по толку и толку години ќе има војни. Или по толку и толку години ќе има поплави, ќе има земјотреси и слично. За да побегне човекот од репризирањето и од репризите, мислам дека треба постојано да измислува работа, да не чека. Никогаш да не очекува некој друг да му каже што треба утре да прави. Јас често доаѓам во искушение, па и кај мере во мојата фирма, кога ќе дојде некој ново вработен и ќе праша денеска што да правам. И јас во тој миг, иако во глава прва мисла што ми доаѓа, да му речам сликај се, сепак да не го навредам, тоа не му го велам, бидејќи знам дека тој не е джубокс и не може тој да исполнува желби. Јас да притиснам и тој да прави тоа што јас ќе наредам или ќе побарам. Напротив, секој човек треба да размислува за следното утре. Што ќе прави утре? Што планира? Па дури да знае дека тоа нема се од тоа што ќе планира да оствари. Ако за писателите нема граници, како вие ги доживувате овие историско, па и политички турбуленци, па и културни може да се наречат на релација Скопје-Софија? Јас овие турбуленци ги доживувам страшно. Прво, ми е многу криво што се троши многу енергија безпотребна. Знам дека ова ќе биде еден ден, само еден миг, една епизода. И дури ќе биде и смешно.
по неколку години, како ништо и да не се случило. Иако во овој миг се решаваат некои многу битни, многу суштински работи. Во прашање влезот во Европската Унија. И не е се едно некој да те блокира, те ограничува. Но, не е тоа прв пат. Македонија е навикната на сопки. Сега популярностите ги нарекуваат предизвици. Не знам колку се сопките предизвици. Тие се изнудени решенија. Ние сме македонци, ние ќе се снајдеме. Ние сме итарпејовци. Така да кажам, ние сме остроумни, интелигентни. Ние ќе стигнеме таму каде што треба. Ќе го најдеме патот. Но секога ќе го најдеме отпосле, со многу труд, многу енергија. Мислам дека сега се троши многу енергија. Конкретно ме ќе прашавте за Бугарија. Соработката со Бугарија била и сега делумно ја има. Ми е криво што ја спласнуваме и не смееме никако да ја згаснеме. Треба напротив да интензивираме и да покажеме дека соседите мора да соработуваат. Гледате ли логика во тезите на бугарските власти дека македонскиот јазик не постоел? А во исто време, знаеме дека и македонски писатели и дела се преведуваат на бугарски, како што и бугарски дела се преведуваат на македонски јазик. Да ви кажам, нема тука никаква логика. И тие тоа што го говорат, тоа добро го знаат. Прво, најобичниот македонец. Не ги разбира бугарите. Разбира дел, ама не докрај. Еве јас, како писател интелектуалец, не можам да кажам дека разбирам бугарски. Мене ми треба напор за точно, вистински, да го преведам стихот или реченицата. И обратно. И бугарите не ме разбираат. Може делумно да ме разберат. Ние сме близки јазици, и српскиот, и бугарскиот, и македонскиот, па и словенечкиот, и хрватскиот. Но не се исти, не се идентични. Кој тоа го вели? Тоа го вели некој што намерно другиот така му рече, ти си слеп. Не. Значи, ние мора да побегнеме од тоа слепило. Бидејќи, иако писателите и политиката почнуваат на иста буква П, тоа се многу две различити работи. Ние како писатели, како творци, имаме свој јазик на кој што пишуваме. Јас не пишувам на бугарски, пишувам на македонски јазик. Бугаринот не пишува на друг јазик, освен на мајчиниот. Убаво е да ги знаеш и другите јазици. И убаво е да можеш да се изразуваш и на англиски, и на српски, и на бугарски, и на било кој друг јазик. Тоа е убаво. Мене ништо тоа не би ми пречило. И на албански, и на турски. Но, писателите треба да пишуваат првенствено на својот мајчин јазик, бидејќи како што го познаваме и владееме мајчиниот јазик, не можеме никогаш ние, се што ќе зададеме ќе биде вештачки, ќе биде сурогат. Господине Петровски, меѓу писателите најмногу реагираат луѓето со перо. Јас од секогаш сум тоа што сум жесток, отворен, полемичен. Постојано сум во диалог со просторот и времето. Ова е ваша изјава дадена во 2012 година во едно интервју. Ако сте секогаш отворен, полемичен и критичен. Каде ја грешат македонските политичари? Па јас прво се радувам што сте го нашле тој цитат и уште повеќе кога човек говори за себе си, не треба многу да се фали, се разбира, не треба ни многу да се куди, треба да ја говори вистината. Јас на вистина сум таков и одма ќе кажам. Сите македонски политичари, како да се сопнуваат на една иста скала и како да се лизнуваат на еден ист мраз. Мислам дека премногу се троши време и енергија на внатрешни препукувања, на навреди, на малициозности, на како противникот да извадам некој валкан веш, да го понижам пред јавноста. Не. Мислам дека македонските политичари треба да се занимаваат повеќе со европската, светската политика, светската култура, со својот пат. Не да се занимаваат со минатото на другите. И едноставно да компарираат. И вие бевте вакви. Што ми е гајда какви биле тие? Јас го правам тоа. И мене другите не ме интересираат. И јас на кратко ќе живеам и таков живот. Мене не ме интересира комшиите, односно соседите,
Што носат во нивните кесички од пазар или од маркет? Не. Мене ме интересира што носам јас во моето најлонче. Но зошто постојано сме и живееме на своевидна поларизација? Знаете зошто? Затоа што некој одамна тоа го сватил. Рекол, раздели па владај. Мислам дека колку повеќе ги раскаруваш луѓето, ги раздвојуваш луѓето, толку многумина тоа го сватиле, го научиле, може би тоа е веќе нивна и тактика и стратегија, мислам дека така полесно и подолго ќе владеат. Не. Конечно, во Македонија, мора да прекинеме, да се уништуваме и да се напаѓаме едни со други. Ние дојдовме во една ситуација многу трагична. Таа е трагикомична, ама во случајов е повеќе трагична од комична. Вие не смеете денеска да кажете кој ви е пријател, кого познавате, зашто веднаш ќе решат тој и веднаш. Ако не може да го нападнат него, ќе нападнат некојата сопруга, деца, родители и слично. Не. Мора да размислуваме и позитивно. Во Македонија има и прекрасни личности, вредни, значени личности. Впрочем, ако немало, немаме да имаме толку во светот докажани и стручњаци, и научници, и творци. 100 години Блаже Коневски, како да се одбранат неговите пораки, неговиот таманет од политичките крвопици? Веднаш да кажам, Блаже беше и останува голем човек. Може само во физички раст некој да каже за Блаже дека бил мал. Блаже беше джин. Предпоставам дека се сеќавате на неодамнашната изјава на одредени политичари. Знам, Джуѓето од Небрегово. Джуѓето од Небрегово. Тоа е многу грда, многу малициозна навреда. Прво, Блаже не може да биде Джуѓе. Бидејќи јас лично го познавав, имав таа ретка привилегија со него и да разговарам, не само професионално, и лично, приватно. Тоа беше еден голем дух. И ние да имаме повеќе Блажевци, не знам кај ќе ни биде крајот. Значи, такви грандиозни личности не се раѓаат така брзо и така лесно и во секое време. А тоа што ние и Блаже ќе го навредиме, тоа е предмолку тоа што оговорев, тоа зборува за нас, не за него. Тоа е покоен, тој сега не ни слуша ни гледа. Но, треба да ни е срам, да ни е срам да плукаме на толку заслужна личност за нашиот јазик, за нашата литература. А да сте имале можност да разговарате со Блаже, денот ќе ви бил убав, тоа е еден голем благодет. Блаже нас сите не продуховуваше со неговата луцидност, остроумност. Тој не случајно по потекло беше од Небрегово, од Прилеп. Беше и троман, знаеше се пошегува, еден духовит човек. Никогаш не сум помислил да кажам лош збор за Блаже и за такви личности како него, а ги има во Македонија. До 92-93 бевте новинар. Од ова денешна временска дистанца, како го оценувате македонскиот медиумски простор и начинот на кој новинарите го креираат јавнојот? Денеска нема новинарство. Јас бев новинар подолго време. За гледачите само да кажам, значи и во почна во студентски збор, па во Млад борец, па Радио Скопје, втората програма и Нова Македонија. И сега кога правам секојдневно споредба, како беше тогаш, како е сега? Сегашното новинарство, за жал морам да бидам остар и ова да го кажам, не е новинарство. Ова е рекет новинарство. Ако некој плати, тоа е заштитена мечка, заштитен дивеч. За него нема да се пишува негативно. Ако не плати, ќе бидеш ставен на тапет. Ќе бидеш дивеч за острел. Не. Тоа не е новинарство. Новинарството подразбира објективност. Пренесување на информацијата таква каква што е. Значи, објективност. Се изгуби објективност. Но не само новинарството. Се нарушија критериумите за вредност. Ние немаме систем на вредности. Ние веќе денеска не знаеме кој е писател, кој не е писател. Кој е сликар, кој не е сликар. Кој е новинар, кој не е новинар. Сите се новинари, сите се писатели, сите се сликари.
па да ти е срам да кажеш дека си нешто од овие категории. Зошто? Затоа што се поминува. Не може се да поминува. Поравно имаше критериуми. Не можеше ти да се појавиш во телевизија ако не си подготвен новинар. Не можеше во радио да говориш ако немаш дикција, ако немаш здрава мисла. Или во печатот, ако си неписмен. 100 лектори нека имат, джабе тие. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Јас ви благодарам посебно на вашите прашања, бидејќи еве пред гледачите ќе кажам дека воопшто не знаев што ќе ме прашате, ниту вие знаевте ја што ќе одговорам, но благодарам што бевте подготвени и што еве се обидовме да проговориме за неколку теми, иако теми има милиони. Мислам милиони прашања, милиони одговори. Благодарам уште еднаш. Следете разговор со Христо Петровски, писател, издавач и прозаист за возрастни и деца. Годинава Република Македонија, фирм Северна Македонија, ке одбележеше 3 децении по раздвојувањето од поранешна Југославија, кога и започна формирањето на институциите во Република Македонија. Се градеше финансискиот пазар. Тоа беше периодот и на постепено стекнување и оформување на македонската берза. Формирањето на македонската берза коинцидираше и со процесот на приватизација. Дали тој процес остави дамка? За некого процесот на приватизација беше нужност. Дел гледа кон со сомнителен карактер. Во ова издание на Тридинг, мој соодник е Иван Штериев. За време на овие 25 години од македонска берза, имаше подеми и падови. Кој период може да го означите како добар за функционирањето на македонската берза, а кој за лош? Па, историја од 2,5 децении, четврт век, веќе може да се анализирам, веќе може да се детектираат определени развојни фази. Спомнавте, почетоците беа врзани со транзицијата, со приватизацијата и така натаму, но може би најадекватно е на ова прашање да одговорам преку анализата на нашиот главен акциски индекс, МБИ-10, тој е воведен во 2005 година, значи веќе постои 16 години. Неговата максимална вредност беше летото 2007 година, поточно на 31 август, тогаш неговата вредност отиде над 10.000 индексни поени, деновиве некаде околу 5.000. Во овие 16 години од кога го калкулираме индексот, интересно е да се каже дека само во 5 од 16 години на годишно ниво тој забележал пад, а во останатите години растал. И исто е интересно, за да се доближиме до сегашноста, ако се гледат последните 8 години, во последните 8 години само во една година забележува негативна перформанса и еве од 2013 година наваму кумулативниот пораст на индексот е 170%, околу апроксимативно 170%. Формирањето на берзата коинцидираше, како што спомнав, и со процесот на приватизација. Дали од аспект на берзанското звонче, може денес да кажеме дека тој процес на приватизација сомнителна заврши? Не сум современик на процесот на приватизација, но од аспект на формирањето и понатамошното функционирање на македонската берза, дефинитивно приватизацијата е условно процес кој придонел да се создадат услови да имаме берза во Македонија, затоа што едноставно ги создал акционерските друштва и акциите. Така да корпоратизацијата на македонската економија е создадена како нус продукт од приватизацијата. Во приватизацијата се случувало тоа што се случувало, не само во Македонија, насекаде. Тој не беше едноставен процес и секако не беше никаде сосема праведен процес. Оно што берзата како инфраструктура која беше создадена во 90-тите служеше во тој момент, е прво делумно приватизациите да одат преку берзите. Во Македонија тоа многу малку се случи, во главна приватизацијата беше вон берза и потоа берзата во тие периоди служеше како место каде што се концентрираа собственичките структури. Така да, улогата на берзата визави приватизацијата е во овој аспект примарно, самата приватизација е друга приказна. А во одреден период, одредени фирми кои котираа на берзата направија голема
добивка, други банкротира, трети беа ликвидирани. Колку капитал изгубија дел од фирмите, а колку добија? Берзата, ја гледате на некој начин, две страни има таа медала. Една ја гледате од аспект на понудата на пазарот, компаниите што се тргуваат на берзата, друга работа е, нели, од другана страна на медалата, тоа се побарувачката на пазарот, односно инвеститорите. Во Македонија компаниите и историски наназад, а и сега, и во повеќето земји од регионот и пошироко во оние што порано ги нарекувавме транзициони земји, компаниите не прибираа капитал преку берзата. Така да не може да се одговори дали они нешто посебно добиле, а уште помалку дека изгубиле од берзата. Флуктуации на цените на нивните акции секако постоеле, тоа пред се ги тангирало инвеститорите во тие компании. И по оние статистички показатели што ги наведов околу движење на индексот, се гледа дека во дадени периоди можело многу добро да се заработи, но нормално, како и на сите други брзи, се случувале тие ценовни корекции негативни, можело и да се загуби. Така да све било прашање на тајминг, кога се влегувало на брзата со инвестирање во одредени акции од аспект на инвеститори, кога се излегувало со добивки или со загуби. Подготвувајќи се за овој разговор, можам да кажам една максима, најдов на една максима берзанска, вели, инвестирате во добри компании и купувајте кога сите продаваат. Па да, таа е една максима, меѓу другото се асоцира и со големиот и успешен инвеститор Ворен Бафет, во смисла, нели, купувајте тогаш кога цените паѓаат и обратно, односно одете контра трендот, затоа што кога посебно е многу нагласен трендот, веројатно има така наречено прегревање на пазарната конјуктура и ако цените долго-долго растат, веројатно во последните периоди пред нивната корекција, тоа е пазарот е прегрен и оттука, нели, малце тоа се вика на енглески contrarian методологија, значи да идете малце контра пазарот, зашто е така попрудентно, особено во нија периоди после долги трендови. Во едно ваше неодамнешно интервју за неделникот Капитал, ќе речете дека македонските компании не ја искористија берзата за привлекување на свеж капитал. Се бројат на прсти компаниите кои се решија преку емитување акции да си обезбедат дополнителна финансиска кондиција. Да, точно е тоа. Тоа е веројатно и најголемата, условно кажано, нели, аномалија на нашиот пазар, но повторно не само на нашиот пазар, туку и многу пошироко. Ако гледате компаративно по држави и по национални пазари на капитал, ќе видите дека иста е ситуацијата во една Словенија која често ни е по поетје основи некаков тип на репер, слично е во некоја Словачка и така натаму. Да не зборувам за она окружување каде што ние природно сакали или не припаѓаме и се споредуваме оној Western Balkans 6 и така натаму. Така да, причините за сето тоа се комплексни. Веројатно, транзицијата и трансформацијата во пазарни економии во сите овие земји направи едни специфични хибридни пазарни економии со доста силни банки, за разлика од, например, западните пазари, гледано историски, кога берзите се развивале пред 100-200 години, банките таму не биле толку силни. Така да, природно било, успешните, амбициозните предприемачи, кога сакаат да развиваат некој проект, ако не можат од банка, не можеле толку лесно да одат кон пазарот на капитал и брзите. Во овие наши современи времења, последниве неколку децении, банките се силни, ја имате таа банкоцентричност. Од друга страна, и тоа е веројатно голема причина, сме елаборирали ние од брзата многу пати, постои тој страф од разводнување на собственичките структури, значи оние кои ги стекнаа своите капитали при приватизацијата, но не само тие, туку и оние фамилиарни фирми што немаат врска со приватизацијата, едноставно имаат ментална пречка да се финансираат така што ќе продадат дел од компанијата и ќе мораат, иако се доминантни, сепак да кохабитираат со други акционери, да даваат отчет на акционерски собранија и така натаму. Така да во таа комбинација лесно финансирање од банкарскиот сектор, страф од разводнување на собственичките структури, едноставно тие процеси одат многу
по-споро и во Македонија, и во целиот поширок регион, и веројатно, иако ние сме нетрпеливи, поминале три деценија, ете, тука нема некој позитивен брейктру, очигледно историската отсечка битна и потребна ова се да созре и да биде така како што посакуваме, е подолга него што сме мислели. 70% од македонските компании пријавиле добивка. На што се должива? На брзото преструктурирање и прилагодување на новите услови на функционирање, или пак може би едни компании додека прават профит, другите загуба, третите се принуди да стават клуч на врата? Така, да, вие се повикувате на официалните податоци што ги објавивме неодамна, а врзано е со финансиското работење на стотина котирани компании на македонска берза. Од тука, одговорот на вашето прашање е пред се фундиран на тоа каква е структурата на котираните компании на македонска берза. Имајќи предвид, ако ги анализираме од индексот, тие се главни и од аспект на тргувањето, но и од аспект на нивната големина како компанија и профитабилност, таму имаме 50% се банки, потоа имаме компанија од фармацијата, имаме компанија од телекомуникацијскиот бизнес. Значи, ова се сектори кои кризата не ги засегна толку директно. Фармација само по себе е јасно дека во овој тип на здравствена криза не е негативен, со негативен импакт. Банките, очигледно, како структура на свои клиенти, па врзано е веројатно и со нија мораториуми и така натаму, сега за сега добро се справуваат. По негативен импакт од котираните компании можат јасно да се забележат во секторот на туризам и угостителство, од разбирливи причини во пандемијата, и во градежништвото исто така. Така да, сублимирано од аспект на котираните компании, кој добро, а кој лошо поминале во кризата, ова е одговорот. Кога и како политиката изврши влијање врз одредени компании и дали постоеше во одреден период обид на одредени политички мокници за преземање на одредени влијателни и големи македонски фирми? Веројатно, вие исто така го отварате на прашање во јавноста со право доста обзервирано кога имаше некакви обиди за превземања, раст на цени на акции, тие корпоративни борби и така натаму. Не би влагал јас во анализа на конкретни случаи, но би сакал да кажам дека токму фактот што ако сте акционерско друштво и сте на берза, сите тие процеси се многу потранспарентни во целото општество. Па се гледа дали има раст на цените, дали има пад, па компаниите се обврзани ако има промена на собственичката структура над 5%, над 10% да објавуваат. И сето тоа целото општество, јавноста, медиумите го следат и на некој начин тие процеси се поконтролирани. Плюс, по законот за превземање, доколку дојде до превземањето, треба да го одобри регулаторот, комисијата за хартија од вредност. Така да, многу се овие процеси повидливи кои се случуваат кај акционерски друштва во однос на тоа ако има некакви такви работи кај друштва за ограничена одговорност. Мислам, промената на собственост. При формирањето на македонска берза учествуваа 13 банки, 3 осигурителни друштва, 3 штедилници, но какво е денес влијанието и дали воопшто може да стане збор за одредено влијание од банкарските и менеджерски олигарси? Па да, добро. Прво, македонска берза е акционерско друштво и таа, значи немаме државна собственост и така натаму. Доминантни акционери на берзата се банките и нормално тие имаат влијание во управувањето на компанијата, како што и секој собственик има влијание во акционерското друштво во кое е собственик, доминантен или значаен собственик. Но од аспект на тргувањето, од аспект на работењето оперативно на берзата, ние сме субјект на посебна контрола државна, значи постои регулатор на пазарот на хартија од вредност, тоа е комисијата за хартија од вредност, така да ние сме високо регулиран субјект и секако дека нашите собственици и да се обидат, а јас ве уверувам дека не се обидувале нешто од собственоста да поради тоа се направат некои процеси, тоа ќе биде забележено од регулаторот и тоа е едноставно невозможно. Ги споменав македонските банки кои учествуваа во формирањето на македонската берза. Како вие гледате денес околу најновите случувања и она што одекна како реакција, особено од дел од влијателните македонски банки, по препораките на Централната банка
на Народна банка да не доделува дивиденда во услови на COVID-19, во услови на здравствена, па социјалната и економска криза. Да, тоа беше препорака, потоа се трансформираше во формална одлука на регулаторот на банкарскиот сектор. Од аспект на берзата, тргувањето, инвеститорите, тоа секако не е одлука која добро имаше импакт, напротив, таа имаше негативен импакт, затоа што нели инвеститорите има купувано банкарски акции во очекување на добивање на дивидендите. Сега целиот тој процес на некој начин се хибернираше и ќе видиме кога во иднина ќе се откочи тој процес, така да имаше лош импакт на динамиката на тргувањето, затоа што сите знаеме една од главните причини за купување на акции е токму добивање на дивиденда. Господин Штериев, дали вие како Македонска берза може би имате информации за можно купување, односно влез на странски инвеститор во некој од влијателните македонски банки? Па прво треба се направи разлика помеѓу тоа дали банките се котирани или не се котирани. Значи не сите банки се котирани, 8 се котирани, поголемите. Информација секако немаме која не е обелоденета. Тоа е и целата улога на берзата. Доколку има такви информации, а тие информации треба да дојдат и да ги рапортира самата компанија, односно банка во овој случај, таа информација не останува во берзата, туку напротив, веднаш се дистрибуира во јавноста преку посебен систем за електронско известување кој ги имаме. И токму тука е, да речеме, обштествената бенефит од тоа да имате што повеќе котирани компании, вклучително и банки, затоа што тие информации брзо одат во широк круг на јавноста. Доколку имате некотирана компанија, па и некотирана банка, протокот на таа информација ќе биде многу по-спор и по-индиректен, ќе знае регулаторот, ќе знае собственикот, но не и јавноста. Имајќи во предвид дека функционираме во време на пандемија, дали според вас е потребно преструктурирање на голем дел од компаниите за да можат беспрекорно да функционираат? Па секако, пандемијата е голем предизвик обштествено, а со медицински нормално, ама со тоа и економски. Така да, очигледно дека, и тоа повторно не е прашање само на нашата економија и нашата држава, секаде економските субјекти, компаниите ќе треба да се прилагодуваат. И веќе се прилагодуваат, веќе година дена човештвото кохабитира со овој вирус и бизнис моделите, моделите на организација на интерните процеси се прилагодуваат на пандемијата и верувам дека некој од промените што настанаа поради пандемијата ќе останат и после пандемијата, особено тие што се добра придобивка во тој дел, мислам дека и работењето од дома нема да исчезне веднаш по престанувањето на пандемијата. Тука го завршуваме и нашиот разговор и благодарам за издвоеното време и гостувањето во Трилинг. Благодарам и вам. Почитувани гледачи, тоа беше Иван Штериев, главен извршен директор на Македонска берза. За состојбите во медиумската сфера. Во продолжение ќе имате можност да следите интервју со Билјана Петковска, директор на Македонскиот институт за медиуми. Ние од секогаш сме можеле да се пофалиме дека имаме вистински плурализам на медиумската сцена кога станува збор за бројот на медиуми. Што за жал реално не значи плурализам во поглед на ставови и мислења и застапеност на различни општествени групи во медиумската понуда, што исто така многу битен елемент на плурализмот во медиумите. Од секој сме мислеле и медиумската политика била поставена на еден многу либерален начин, кога се работи за добивање на дозволи за работа кај радиодифузерите, што сега дополнително го обремени медиумскиот пазар и тој наплив на информативни сајтови, различни типови на сајтови кои што функционира. Така да ние имаме на вистина премногу медиуми на овој пазар, кој што од секогаш бил мал, бил сиромашен, а очигледно сега со кризата, со пандемијата, со COVID-19, овие проблеми на финансиска одржливост на совкупниот медиумски пазар се многу поочигледни. Во еден период државата истураше пари во дел од националните телевизии, во меѓувреме пак падна она маркетинжка цена на рекламирање. А сега ситуацијата е и уште полоша од аспект на тоа што медиумите не можат да се ослонат на приходите од
пазарот од приходите од реклами кои што кај комерцијалните медиуми се основен извор на екзистенција. Затоа што ковид кризата значително го погоди реалниот сектор и очигледно рекламирањето не е на врвот на приоритетите на нашите компании. Тоа е всушност и во голем дел од светот се јавува како значителен проблем и финансирањето и финансиската одржливост на медиумите на секаде станува многу важно прашање и државите наоѓаат различни модели и можности со кои што ќе го помогнат обстојувањето на медиумите, особено во овој период на пандемија, затоа што нивната работа, обемот на работа, одговорноста која што имаат со цел навремено правилно точно информирање на граѓаните во врска со пандемијата е многу важна, ти имаат премногу работа, од друга страна немаат приходи со кои што би ги покриле трошоците на своето работење. Дали може би треба да се размислува за окрупнување на медиумскиот пазар, премногу медиуми на мал простор? Окрупнувањето на пазарот треба да биде една од можностите, а всушност за тоа и нема воопшто некакви посебни пречки, доколку собствениците имаат интерес за такво нешто. И тоа веројатно досега и требаше да се случи, ако се гледа на функционирањето на медиумите како на чист бизнес. Но очигледно тоа не е така, затоа што ние го гледаме начинот на кој што се однесуваат медиумите, особено големите телевизии, кога станува збор за кога дојде до промена на власта, начинот на кој што се ремоделира уредувачката политика, што исто така е врзано со нивната финансиска одржливост, што во солиден дел е поврзана и со приходите кои што тие ги добиваат од другите бизнеси на нивните собственици и на тој начин прават некаков баланс во поглед на одржувањето на едно тековно пристојно финансирање кај националните телевизии кои така всушност акумулираат речиси повеќе од 90% од вкупниот маркетиншки колач во државата. Многу често се наметнува прашањето за од каде се изворите на финансирање на медиумите. Делот медиумите, јавна тајна дека за делот медиумите стојат партии, лидери на партии. Дали политичарите или политичките и бизнес елити преку медиумите се обидуваат да ги остварат и своите политички и бизнес интереси? За жал, нашите политички елити од секојаш ги сметале медиумите како орудие или некаква алатка за да се дојде на власт и да се одржи власта. Тоа и по 30 години медиумска партиска плуралистичка сцена во Македонија не се менува како партиска филозофија. Тие тоа го користат и во односот кон јавниот сервис, кон македонската радиотелевизија, но на сличен начин се однесуваат и со комерцијалните телевизии. Меѓутоа, ние мораме да го менуваме тој однос и тој пристап и затоа притисокот за менување на таквото однесување кон политичките елити мора да дојде и од граѓаните, и од медиумските организации, и од медиумската индустрија, од самите медиумски работници, но мораме да државните институции и нивните носителите на власта и политичките партии се еден од клучните чинители во реобмислувањето на тој пристап и во менувањето на начинот на кој што ја гледаме улогата и функцијата на медиумите во општеството, на медиумите и на новинарството. Мора да правиме разлика кога се работи за функционирање и анализирање на работата на севкупниот медиумски пазар. Се разбира, тоа е поврзано со новинарството, меѓутоа не сите медиуми произведуваат новинарска содржина. Оно што е од јавен интерес е новинарството, како јавно добро, кое што работи во интерес на, и треба да работи во интерес на сите граѓани. На крајот денове, по средбата на лидерите на двете најголеми партии, СДСМ и ВМРО, Заев и Мицковски се најавува полека и навлегување во конечна реформа во јавниот сервис МРТ. Како да се заживее националниот јавен сервис? Да биде сервис на сите граѓани? Јавниот сервис е клучен столб
во медиумскиот пейзаж на секоја држава и навистина треба неговата независност пред се од политичките партии, но и независност во поглед на финансирањето треба да бидат врвен приоритет кој што има обштествена тежина, обштествено значење. Кај нас досега политичките партии во сите изминати 30 години не покажаа доблест и разбирање за функцијата на јавниот сервис и поради тоа тој со години се соочува со низа проблеми на кои што никако да се решат. Знаеме дека уште пред 2 години оваа влада поднесе предлог и помина измените на законот за измени дополнување на законот за аудиовизуелни медиумски услуги со кои што се предлага измена на начинот на избор на клучните раководни тела во двете клучни институции во медиумскиот спектар, тоа се јавниот сервис Македонска радиотелевизија и медиумскиот регулатор, но за жал процесот на избор на членовите кај комисијата за мандатни имунитетни прашања не помина досега и за тоа има објаснување од сите политички партии кои што се дел од таа комисија и се разбира секоја партија обвинува другата партија дека не сака да се откаже од своето влијание во изборот на членовите на овие две тела, што стана веќе дегутантно, да бидам искрена, сите овие години, значи да се користи тоа како изговор, едноставно не е повеќе прифатливо и необходно е сега со деблокадата на собранието, како што нели се договорија најголемите политички партии, навистина да се деблокира тој процес на избор на членови на Програмскиот совет и Советот на агенцијата и тоа да биде еден почеток во отварање на процесот на започнување на темелни реформи во медиумската сфера. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и вам. Чувајте се и се гледаме повторно за 7 дена во исто време. Петок, 18 часот и 15 минути на телевизија 24. До видување.